Трето место на натпреварот Младинска асоцијација на средните стручни училишта во Македонија, МАСУМ, што секоја година се организира на државно ниво, освоија учениците од Средното општинско училиште Гошо Викентиев. Тие се натпреваруваа во две категории: најдобра видеореклама и најдобра веб страница. На рекламата работеа шест ученици: Ален Јангелов, Сара Темелкова, Бојан Алексов, Мила Велкова, Мартина Божинова и Ненад Ристов, под менторство на професорката Голубина Цекова. И со оглед на силната конкуренција, задоволни се од постигнатиот резултат. Целта на организирањето на овој натпревар е развивање на вештини и знаења кај учениците за дизајнирање и изработка на видеореклама. Ние, учениците од Средното општинско училиште Гошо Викентиев, подготвивме видеореклама на тема Проблемот за младите и се натпреварувавме на натпреварот МАСУМ. Тоа е натпревар за стручни училишта. Темата на нашата реклама беше да ги покажеме потешкотиите на онлайн учењето и како некои од учениците немаат услови, односно немаат компјутери или лаптоп и интернет, и со тоа сакаме да ги поттикнеме институциите и сите граѓани што можат да помогнат, за да можеме да имаме колку што можеме во оваа воредна ситуација барем некое нормално образование. Учествувавме шест ученици под менторство на нашата класна раководителка Голубина Цекова и освоивме трета награда на натпреварот МАСУМ. На натпреварот имавме силна конкуренција и учествуваа сите училишта од цела Македонија. Веб страницата за која добија трето место ја работеа двајца ученици, Сара Темелкова и Ненад Ристов, под менторство на професорката Розалија Војновска. За подготовката и изработка на веб страната која е наменета за нашето училиште, добивме трето место на натпреварот МАСУМ, во кој за изработка на страната учествувавме јас и мојата соученичка Сара Темелкова, а работевме под менторство на професорката Розалија Војновска. Задоволни со успехот, и со нашиот вложен труд и со целата организација на натпреварот. Наградите од натпреварот се попусти во студирањето на Универзитетот ФОН, така што првото место добива 100% попуст во студирањето, второто 75%, а третото место 50%. Секој учесник, без разлика дали освоил место или не, добива 25% попуст, така што наградите на учениците им се дополнителна мотивација за учество на МАСУМ. Во подготовката за учество на МАСУМ, учениците ја имаат целосната поддршка од нивните ментори, професорите и менаџерскиот тим на училиштето. Младинската асоцијација на средните стручни училишта во Македонија, МАСУМ, официјално постои од 2006 година и има за цел да го подобри животот на младите, да ги подготви за лидерство, нивен личен напредок и поголем успех во кариерата. Мисијата на МАСУМ е подобрување на личните вредности на учениците и нивна подготовка за светот на конкуренцијата преку лидерство, практична работа и учење, а целта е да се развие свеста кај учениците за глобалното значење на демократијата и нејзиниот придонес за развој на општеството и да се развијат вештини за комуникација, толеранција, тимска работа, решавање на проблеми, организирање на активности, правилно искористување на ресурси, компетентно и напредно лидерство. Учениците од Кочанското средно училиште се презадоволни од постигнатите резултати на досегашните натпреварувања на МАСУМ. Лани освоија трето место во категориите најдобар постер и најдобра фотографија, а учествуваа и со филм за заштита на животната средина и екологијата, како и со интервју на англиски јазик.